Добро утро, почитувани слушатели на фреквенцијата 107.4 FM и сите оние кои не следите преку нашиот лайв стрим во живо на Facebook и на lider.mk. Не е корона, туку е обична настинка, проверено и тестирано. Во нашата емисија ние сакаме да ги креираме економските, политичките и обществените трендови, а за тоа ни помагаат нашите гости. Една од најважните работи во едно општество е да бидете коректив на самиот систем. Многу е тешко да се борите против еден систем кој е корумпиран, еден систем кој е системски зачмаен во својата корупција и во својата некадарност. Еден од луѓето кои веќе подолго време Дон Кихотски се бори против неправдите во македонскиот систем и автор на книгата «Трулеж на системот во Македонија» е господинот Ѓорги Илиевски. Ѓорги Илиевски е пензиониран просветен инспектор кој сега нели во пензија твори и продолжува да биде инспектор, но сега е јавен инспектор, не е институционален. Најпрво, добро утро до нашите слушатели. Благодарност до вас, господин Лупчо. Убаво кажавте, Дон Кихотски, се бориме. Недалеку сте од таа вистина и оно што вие го правите и доживувате. И како да имаме некои сродни души во сето тоа, јас кога ги открив образовните криминали на Министерот за образование, заменикот министер за внатрешни работи и уште еден директор на Универзитетот во Тетово, на Правниот факултет, кој што незаконито се унапредувале, иако им мирувал работниот однос, и дори земал и парични средства, кои што може да се види дека направиле тешки образовни криминали. За таквото нешто што јас го открив и го објавив, добив и дисциплинска постапка, зошто тоа сум го направил, бидејќи не требало тоа да го правам. А сето тоа знаеме во сите нормални држави, кој што е тоа јавен интерес. Бидејќи тоа го доживеав, успеав да ги надминам сите овај бариери, благодарејќи, морам да кажам, и од страна на новинарите, кои што им дадоа целосна поддршка, како и големата петиција која што се водеше за борба против корупцијата и криминалот. Добро, Илиевски, би сакал само да ве прекинам кратко. Вие сте биле долги години инспектор. Од каде ви дојде поривот на крај вака, би рекол, неколку години пред пензионирањето, да влезете така одлучно во таа борба против лажните дипломи во нашата земја? Па морам да кажам, секојаш како инспектор сум одел да го почитувам законитост. Да ја почитувам таа законитост која што е многу важна. Морам да потенцирам дека немаме универзитет во Македонија кој е чист. Дали е тоа приватен, дали е тоа државен. Но она што констатиравме и видовме, речеме на Струшкиот университет, Универзитетот на Рамиз Мерко, каде што имавме над 800 дипломи, неносифицирани, дори фалсификати и така натаму. Сето тоа го откривме ние како инспектори, а информирани беа институциите, Министерството за образование, никој ништо не презеде мерки. Значи, едноставно беа заштитени. И до ден денес сакате да кажете дека тој универзитет си функционира, а многу веројатно и дека... Така, тој си функционира, што не треба да функционира, тој е затоа и знаеме на какво ниво ни е високото образование. Кога на сето ова го додавам и ова што го откривме со министрите, кои што беа вработени во Тетовскиот университет, посебно министерот за образование, па заменик министерот за внатрешни работи, кој што треба да се бори против криминалот, можете да замислите најдов на тешкоти и такви малтретирања, мобинзи,
od strana kako na Oliver Spasovski, isto tako od premijera Zoran Zaev i drugi. Iako bi ja site zapoznajem... Kako sam... Oliver Spasovski i Zoran Zaev vas vršija pritisok i mobbing? Pa moram da vi kažem, ja za sve to to, celokupna dokumentacija dostavim do šefa na kabinetu na Zoran Zaev, go vidoa, to je kriminal, za posle 15 dana, 20, da mi kaže deka ima pravo da se unapreduva. Žalostno je o to što to je Zoran Zaev nema pojim od obrazovanje je to, ama ne se lutam na nego. Толкав му е капацитетот, да се лутам на неговите советници кои што требало да го подучат, да знаат дека оние кои што се функционери, дали е тоа министри, дали се тоа пратеници, дали се тоа директори, и мирува работниот однос. Кога и мирува работниот однос, нема унапредување во повисоко наставно научно звање. Исто така, овие функционери, што ги спомнав, си земале и хонорари, парични средства. Финанска полиција тоа го констатира и доставува до јавното умитоство да се истражи телку. Во исто време, ако добро ве разбирам, во исто време тие били и јавни функционери и професори. Така, јавни функционери. Што е спротивно на законот. Тој може да предава, значи до прв циклус, може да предава, да речеме, но бидејќи му мирува, тој не смее да се унапредува. Да, тој не може од доцент да стане така, нели професор. Така, овај вореден професор или редовен. А имаме ситуација каде што имаме од обичен асистент, па станува сега е дури редовен професор. Дури такви ситуации имаме. Но имаме и ситуации каде што функционери, кои што имирувал... Еве, сега ќе бидам директен со вас. Ги знаеме овие примери. Ќе напоменеме и други примери, како оној на Мухамед Зекири, ќе разговараме за него подоцна, генералниот секретар на владата, да. За, нели, нормално, најновиот доктор на науки, почесен доктор на науки во Македонија, Али Ахмети, и за уште многу други дипломи. Очигледно е дека во нашата земја дипломи се делат на ваков начин. Прашањето кое е следствено и логично на ова, мене ми се поставува е, вреди ли воопшто да се студира во Македонија, во земја во која факултетите се вака организирани и образованието вака функционира и на крајот од денот, како што и самите велите, само на еден универзитет, кој најголем дел од нас и него знаат, имало 800 фалсификувани дипломи. Купени дипломи се тоа. Знаете, трагичното е тоа што... Вреди ли да се студира? Не вреди. Не вреди. И со право младите сака да си одат од нашава држава. Со право сака да си одат. Затоа што ги согледуваат сите моменти. Ние имаме ситуација каде што ќе појде да заврши. Ево, најновиот пример се бидаме. Дарио Николовски. Од вчера владата го именува за директор во Агенцијата за енергетика. Така. Човеков дипломирал... Да. На фон, приватен университет фон за човечки ресурси. Што има тој врска со агенцијата за... Па може би да, инаку Дарио Николовски е дел од Социјалдемократскиот сојуз во Газибаба. И близок човек на Николовски и на Оливер Спасовски. Близок човек на Николовски и Оливер Спасовски, поранешен фудбалер. Така, и сега... Знаеме фудбалерите, нели... каков стереотип има за нивните интелектуални капацитети, но се шегувам нормално, не значи дека не тоа што е фудбалер може да значи и позитивно за него, но сепак се работи за лице кое вие велите дека завршило на фон за човечки ресурси. А сега е енергетика. Да, директор. Па не знам, може би... Значи, ваквото делување, ваквото работење, ваквата несоответност на кадрите ги разочарува младите. Ние имаме прекрасни млади луѓе, кои што завршиле, кои што стакле да придонесат, се вработуваат, ги гледаат со стојбите или бегаат од нашава држава. Тоа е трагедијата. Тоа е трагичността, согледувајќи ги ваквите примери. Предходно беше директор на студентските домови. На студентските домови и ден денеска, морам да ви кажам, доста има реакции. Склучили некои договори кои што мисля дека ќе има за подобрување на студентските домови, посебно Кузман, па и Гоце,
состојбата е катастрофална. Ден денес студентите реагираат, нема загревање. Илиевски, премиерот Зоран Заев има завршено на економскиот факултет. Да. Сте ја провериле ли неговата диплома? Не, неговата диплома не е проверена. Ќе биде секако проверена, морам да ви кажам, не само неговата, и многу други ќе бидат проверени, бидејќи од она како што се тој однесува, прашање како тој завршил економски факултет, како делува и како работи. Прашање, значи, што ќе се случи со него, со неговата диплома, а исто така чекам да видам како ќе магистрира господинот Оливер Спасовски на правниот факултет. Како ќе магистрира? А Оливер Спасовски, колку што знам, има завршено теологија средно. Дали завршил теологија? Не знам. Ако завршил средно теолошко, тогаш што не може да се запише на факултет. Мислам дека во неговиот случај имаше ситуација каде што тој паралелно има две средни школи завршено. И добро, затоа не можам да коментирам, не знам, ако има теолошко или исламско. Како што има за чири? Не, сакам да кажам. Да. Теолошко или исламско училиште средно не може да се запишат на факултетите. Е како тогаш воопшто го запишале Мухамед Зекири, кој има средно учено за оджа, да биде потоа, нели, да студира на кој факултет студираше тој? Завршил новинарство на Штуловиот универзитет во Тетово. А како го запишале? Како го запишале? Тој завршил и вика дипломирал во 2001 година. Ако видите неговата биографија, стои дека дипломирал во 2001 година, а во 2001 година се формира универзитетот. Се формира универзитетот. Ама може, значи, би он само отишол таму и предходно студирал на правниот факултет? И кога бевме заинтересирани да видиме, значи, кога тој дипломирал, како дипломирал, одговорните на тој универзитет не знаат да одговорат. Мислиме дека, така ми одговорија, мислиме дека дипломирал 2008 година, а овај се запишал 2008, завршил 2012. А чекајте, како па еден, па не може, води архив еден факултет? Не само тоа. Нема ли студентско досие да видат? Сима и матични книги, сима и главни книги. Тука е прашањето како тој завршил и кога завршил. Како се запишал на факултет, кој што не можел да се запише, законски не можел да се запише. Затоа што за повисок степен да заврши, тој може да се запише и да студира на исламскиот факултет или на богословски, ако е овај, но не може на овие факултети како што се обществени или други природни овај факултети. На Мицковски дипломата ја проверивте ли? Да. Заев е проверена. Да. Ајде сега да почнеме малце, да не излезе дека ние сме пристрасен медиум. Проверена и на Мицковски, се е во ред. Значи се е во ред. Проверена и на Ѓушев, морам да ви кажам, се е во ред. Проверена е дипломата и на Шечеринска, но таа остана вечен асистент и не заврши ништо. Си се откажа. Нема докторирано. Нема, значи, докторирано, таа цело време си е или пратеник, или на функција, така натаму. Значи Шехеринска има чиста диплома, Мицковски има чиста диплома, Кочван Ѓушев. Чиста. Па добро, Кочван Ѓушев е навистина успешен бизнисмен. Не, мислам, мора како инспектори да гледаме законитоста и реалност. Морам да кажам дека и поранешниот министер за финанси на економскиот факултет, па го разреши Заев, гледам како се викаше тој професор. Добро. Да, тајно го проверивме, се беше во ред. Дури им умируваше работниото место. А на председателот Пендаровски? Па, председателот Пендаровски, морам да кажам дека тој беше овај, овде на Американ коледж. Да, кај нас беше така, тука. И мислам дека се му е во ред. Е, сега имаме ние уште една ситуација, господин Илиевски, тоа е следното. Имавме ние објавено дека голем дел од неколку видни професори, тука го истакнавме, видни сега, тука го истакнавме Александар Спасов, советникот на Пендаровски, и уште неколку мина кои пред се тука доаѓаат од правниот факултет, имаат докторати кои се практично незаконити. Точно е, наши колеги тоа го испита, тоа е така.
Значи за повеќе, има и за Спасов, има и за Висешини, овај исто така за Сај се јавува како аналитичар. Алберт Муслиу. Алберт Муслиу и така некои други. И да ви кажам право, овај нашите колеги. А што беше проблемот во тие? Ние објавувавме минатата година. Но... Мислам дека реакциона комисија не беше во ред, да, во. Да, тие со доценти. Со така нешто. На место, да, треба да бидат редовни професори, така, а членовите на комисиите така, има тука некоја аномалија, тогаш беше мисли чини овај декан Борче Давидковски каде што и тоа има што си една. Да, но сепак ова е многу помал прекршок во однос на тоа еден универзитет да не знае кога дипломирал нивниот студент. Па видите, тоа е една работа што е многу тешко да еден университет како што ја условио да не знае дека овој генерален секретар што завршил и да се крие да не може и не дава одговори на новинарите. Јас ево овај би сакал господин Лјупчо, вие ова да го да му поставите прашање на овај Зетири. Како заврши, што заврши и што се крие. И тука е криминалот. Не, ја не мислам дека заврши ништо. Не. Еве, ја ќе бидам искрен, дај работите да ги правим едноставни. Еве, јас јавно ќе кажам дека господинот Мухамед Закири не може да докаже дека воопшто легално дипломирал, а со самото тоа јавно тврдам дека господинот Мухамед Закири си купил диплома. За да го покаже спротивното, Мухамед Закири треба да ме тужи. Доколку ме тужи во таа судска постапка, Мухамед Закири ќе треба да докаже како нели дипломирал, кога се запишал, кога се вратил. Се запишал. А до тогаш јас јавно стојам на ово тврдење дека Мухамед Закири, генералниот секретар на владата на Република, сега веќе за жал според нив Северна Македонија, за нас Македонија, си купил диплома, и дека тоа е сокупена диплома. Зарем не е наједноставно вака, господин Илиевски? Точно е тоа, така, исто како се... Па нека тужи ќе се докажуваме. Да. Ја баш би сакал да видам во тој судски процес, дури подготвен сум и оштета да му платам, само за да видам каква му е, нели, дипломскиот труд, како дипломирал, што направил. Прашањето и ова, како се запишал прво? Затоа што не смее да се запише. Дали е тоа на исламско училиште? Дали е тоа на богословско училиште? Тие можат да се запишат на богословски или на исламски овај факултет. Можат да учат за попови и за оджи. Е, така. Не можат на друго место. Имавме таков случај на ФОН, университетот, ги прекинавме. Имавме таков случај и на филолошкиот факултет во Скопје, науки, ги прекинавме сите работи. Значи, не а зошто име забрането на тие, господин Илиевски? Не е регулирано законски. Тоа треба се регулира законски. Мислам, нас... тварно греота е за луѓето. Точно. Навистина, тоа не е регулирано кај нас во Македонија. На 16, на колку години се запишуваме таму во средно на 14-15 години човек, навистина... И исто така, морам да ви кажам, многу е жалосно греота е што Фрчковски во Словенија паднал на докторски. И словенци ве требало, значи, малце да имаат во обзир за... Да, навистина, нашиот жалосно. Најголем... Да, ама добро се, Словенија, да речеме, земја од каде што произлегол како интелектуалец, еден Славој Жижек, кој е светски познат, прогласен е за највлијателен филозоф на денешницата во Словенија, излегле кадри луѓе кои да, навистина знаат доктори. Ние имаме еден врвен, прекрасен професор, кој што се вика Лјупчо Коцарев, презател на МАНО, доаѓа овој дали знаете зошто да го навредува. Зошто македонскиот Томас Джеферсон, тоа е Любомир Данилов Фрчковски, нашиот уставотворец, зошто не успел да докторира во Словенија? Што се случило? Знаете... Ја мислам, ние односи дипломатски треба да прекинеме со Словенија после оваа информација. Да. Се шегува нормално. Пазите, овај, словенците... Се ја тера да работат, тие се нормална држава, тие се правна држава, тие се далеко од она што ни се тушва кај нас. Тие не гледат дали тој се викал Фрчковски и кој е Фрчковски или не знам кој други. Значи тие едноставно се ја тера да работат така како што е дала законитост. За да бидиш ти доктор на науки, мора да имаш
и те как големи познати. Дали може да констатираме дека чим Фрчко е доктор, сите сме за лечење? Сите сме, точно така, точно така. Кога еден професор, како што е тој, на правниот факултет дојка беше науки, сега е на приватниот телефон, не знам што е ректор, се пресметува со студентите и ги псуја студентите, може да препоставите за како... Добро, не, јас тоа би му простил на, на база на тоа е интелектуална екстраваганција која ја има господинот Фрчковски, нели тој сака да се прикаже како еден така, не знам како да го наречам тој, нема некој збор баш. Не, најмалку е важно. Не, тоа е, сепак... тоа е, морам да ви кажам дека тоа е фрустрирана личност. Не можеше да истрпи на правниот факултет, да се унапедува да биде ректор едно друго, па се откажа таму, па замина на фон. Само за да биде ректор, за да добие некоја титула, а знаеме дека на фон университетот треба да се испита многу работи, каде што има доста образовни криминали. На фон университетот. Да, за таму се збори дека студентите може само по скали да паднат. Да, иако случајто е нешто овој да попушти па да падне. Добро. Навистина еве статистички е многу чудно како студентите на приватните универзитети далеку побрзо студираат, односно далеку побрзо ги завршуваат своите студии. Веројатно се работи за попаметни деца кои нели побрзо завршуваат факултет. Вака, морам да ви кажам, дека сите приватни университети дека не се добри, не е точно, значи имаме, значи ме морам да кажам, ево Американ коледж е тука, кој што си тера добро работата. Значи така да не можеме или исто така Балканскиот универзитет, овој Турскиот универзитет. Турскиот, да. Така исто така, не можеме да кажеме за разлика, да речеме овај МИТ универзитетот, па ФОН универзитетот, па она е за Струшкиот да не зборуваме, тој треба да се затвори. Тој треба да се затвори, не смее да постои како таков. Сум слушнал и дека туризам и менеджмент не е исто така, нема многу вакви законски нерегуларности во него. Се трудат да бидат добри и настојуваат да бидат добри, и не, значи добро, ја тераат работата како што треба, има кадар, што мислам дека и треба да одат заедно како што е Американ коледж, како што е... А зошто овие другиве? Зошто овие другиве не ги исполнуваат основните законски стандарди кога е во однос студирањето? Па видите... Овие кои ги спомнавте, кои велиме дека формално правно се чисти, и тие заработуваат добро, и овие другиве заработуваат добро. Но зошто едните почитуваат, а другите знаете не почитуваат? Знаете што е целиот проблем? И кај го гледам? Ние имаме одбор за акредитација и евалуација. Во Македонија, на високите институции, нема неакредитирана студентска програма. Сите се акредитирани. Тоа е една работа. Ја, тоа е нонсенс. Имав еден текст, се сеќавам, тоа е 2015 година, едно од моите први посериозни новинарски истражувања, во кое докажав дека на универзитетот МИТ се запишуваат студенти по стоматологија, а се уште нема добиен универзитетот своја акредитација за тие студии. Ние имавме таму увиди, поднесовме и кривишни пријави, и кривишни пријави ме поднесено. Но, вината лежи во одбор за акредитација и за евалуација. Фактички евалуација и не функционира. Што тоа значи? Вреднување на оној кој што се акредитирав. Такво нешто немаме. И затоа да не ве чуди господин Лјупчо, што ние на Шенгенската листа не нема никаде. Нема никаде општо како како овај високо образовни институции. Со искочок негде околу 2000-то 2500 место е УКИМ. Другите се или 6000 или там каде ги нема. А да речеме една соседна Србија која не е ни помалку богата нешто од нас по животен стандард или по некои други параметри, една соседна Србија котира изузетно па, високо на таа листа. Ние во соседна Србија имаме 4 университети кои се наоѓаат на 1000-то место на Шенгенската листа. Нишкиот,
Белградскиот, Новосадскиот. Така беше отлика. Е, добро, сега, овие големи ви интелектуалци, кои доаѓаат од универзитетот Кирил и Методи, е, баш некогаш кога ќе опрашам, ќе осретнам ректорот на, на нашиот универзитет, би сакал да го прашам, па добро, како не ви е срам да бидете на пониско место од факултетот во Ниш? Значи, Ниш е еден обичен град во провинцијата на Србија, Ниш е, е буквално Ниш, знаете, да. Не е Београд. Да. Е сега, Ниш вади подобар универзитет на, на Шангајската листа од што вади метрополата на Македонија, од каде што произлегува од нашиот универзитет, најголемите уставотворци, најголемите интелектуалци, луѓе кои знаат дека Пентагон ќе го исклучи интернетот. На Сашо Ордановски, кога сме кај Пентагон и интернетот, дали му ја имате проверено дипломата? Затоа што Сашо Ордановски беше познат како директор на македонската радиотелевизија со средно. И наеднаш сега дознавам дека истиот Сашо Ордановски бил доктор на науки и предавал на некој факултет, а беше познат кадар со средно. Вака, морам да ви кажам, значи, како инспектори, кога одиме по факултетите, ги испитуваме дипломите, дали се на самите професори и ангажирани. Ако добиеме представка и сознание за било кој случај... Кај да пратам ја една представка за Сашо Ордановски? До Државниот просветен инспекторат. До Државниот просветен инспекторат, ќе си патите таму, ќе се провери на кој факултет, ќе се појди на тој факултет, ќе се провери, мора да го има во главната книга на дипломирани, во главната книга за втор циклус на магистрирани и главната книга за трет циклус на докторирани. И таму ќе се провери. Како ќе прокоментирате оваа последна одлука на, на Министерството за образование за измена на образовниот систем? Гледате, ние не можеме да се договориме со Бугарија за тоа чива историјата. Со Грција едва и се договоривме, па многуми на него прифаќаат ни тој договор. И на крај, нели ви е најлогично, па дај да укинеме историја воопшто, да не се учи и да немаме никаков проблем со никој. Знаете, тоа што го предлага и самата Царовска. Ево, морам да ви кажам на работа. 40 години бев во образованието. Еве, една година правам во пензија и ги анализираме сите работи. Ова што сега се случува со образованието, со така наречена концепт, на почетокот мислев дека има образовна димензија, дека се залагаат за некакви си реформи, така наречени, но откривам, сега откривам, дека политиката длабоко е навлезена во образованието. Ова нема никаква врска, дури е странно да се каже, за некаква си нацрта реформа или транспарентност, како што милува да кажува ова министерка, јас ја нарекувам штракаталка, а знаете, штракаталка кој што премногу зборува без содржина. За да имаме... Елоквентна е, да. Да имаме промени, реформи во образованието ни се потребни. Тоа не е спорно и да одиме со европскиот тренд на, на образованието, компјутеризација, технологија, стандарди, значи да бидеме во текот на, на, на тие европски збиднувања во дело на овај образованието. Се почнува со така наречен концепт каде што немаме никаква проекција. Прво, Министерството за образование и таа истата треба да има проекција. Што се сака да се постигне? Извинувам, одрежија ми велат доколку може само пред микрофонот да зборувате, да. Не, можете вие да се стоите така, само да бидете пред тој. Значи, треба да се има проекција. Покрај таа проекција треба да е елаборат, каде што ќе се сними состојбата во Република Македонија, посебно еве сега да кажеме, конкретно за базичното основно образование. Такво нешто нема. А зошто нема? Нема. Такво нешто нема, а излегуваат и велат дека ние сме прифатили некако си фински, некако си норвешки. Ние на вистина, проект... например, јас би прифатил финска плата. Да.
ако веќе нешто прифаќаме од Финска или од Норвешка, јас би прифатил плата, би прифатил стандарди во образованието. Например, во Финска Мухамед Зекири би продавал пиперки на пазар. Може оджа да биде максимално, но Мухамед Зекири, генерален секретар на финската влада, шансите да стане, се шансите еднакво на не постои таква шанса. Сега, прашањето е следно. На крај самите финци негираат дека ти има таков модел, каков што сака сега да прифати госпогата Царовска. Но прашањето ми е, дали овој модел е политички обид да се направи идентитетско реструктуирање на македонскиот народ, или е обид да се направат некакви реформи само ради тоа да се направат реформи? Јас морам да ви кажам една работа. Царовска, ова е политички. Значи, политиката е длабоко везена. Царовска спроведува политика на Заев, на Османи, на Димитров. Тоа не можев да го кажам пред 3-4 недели, видејќи, но сега веќе ги откриваме сите работи, кога го слушаме Каракачанов, што зборува со тие некои анекси, каде што исто така зборува за промена во образованието и историјата. Значи, сега конкретно станува збор за немање на историја. Сега се открива таа работа. Јас очекував да има некоја така наречена реформа, кој што овие така наречени експерти, како што се овие професорки од Бешка, па овие од Институтот за педагогија, па Барбареев и така натака, дека стварно се залагат образовни да има рефлексии, реформи во основното образование. Но констатацијата е дека длабоко е навлезена политиката и Царовска, дали гледате, има реакции од највисоките научни институции во Македонија, од МАНУ, од научните институции, од Институтот за историја и други стручњаци. Дури се јавуваат и од странство луѓе кои што кажува дека историјата треба да се биде како посебен предмет. Не само историјата, туку и физиката, и хемијата, и биологијата, географијата и така натака, но за жал, направиле така наречен некој модул, интегрирање наместо корелација. Што тоа значи? Стручно кажам. Историјата се посебен предмет. Географијата се посебен предмет. Граѓанското образование се посебен, или етиката, или археологијата и така натака. Тие сакаат со ова да направат интегрирање како еден, значи, каде што ќе се отфрлат се она што е историско, речеме, Втората светска војна, кои биле овдека окупатори. Покрај германските фашисти имало и други. Тоа биле бугарските фашисти. Тоа да го нема. Да го нема... Немојте сега, ќе побараат да ни го затворат радиово после овие констатации за бугарските фашисти. Значи, за да не гледате дека тоа веќе се промени во Македонија? Само едно да ви кажам. Прашањето е и по македонски јазик, по музичко, дали ќе треба да се пее таму долу Криво Лачко или не знам кои овај песни. Може Шуми да. Марица ќе ја пеат бугарската фашистичка химна. Не знам. Дедо ми мене ми раскажуваше так. Како го тепале во основно за да ја пее таа фашистичка химна, па може сега ќе ни ја воведе Мила Царовска, ние од Сабајле ќе си пееме нашите деца сега. Не, сакам, ние не можеме, веќе сме завршени, може и нас ќе не вратат назад, да не реобразуваат на крај бугарите. Сакам да кажам една работа на овие стручњаци, така наречени. Доста одамна тезга. Сите овие професори, во периода кога јас бев посекретар за образованието, за основно знание на Република Македонија, сите беа вклучени во проекти, чекор по чекор, активна настава, учење попад на критичко мислење и така натаму. Сите овие. И се инкорпорира во наставниот план и програм во наставата. Сега, јас ги прашувам нив, какво интегрирање во обштествена наука, да не постои историја. Ти викат, не, ќе постои историјата, но нема да постои историјата. Ова, тоа е смислена работа која што го прави Зоран Заев, што го прави Османи и што го прави Димитров. Друга е на работа.
Морам да ви кажам. Е, имам едно прашање од гледач. Вели господин Илиевски, да го прашате господинот Илиевски, саркастичен е нашиот гледач, од каде е најсигурно да се купи диплома? Е, сигурно, дека појде во Струга. Дека појде во Струга, ќе се зема таму. И не само диплома, до дипломски, и магистерски може да зема. Може и доктор на наука. Може да зема. Не се акредитирани за доктор, не се акредитирани. Отприлика колку чини тоа, имате пакет. Значи, ако взимате само додипломски или само магистерски, па споено. Зависи од пријателството. Зависи од врските. Ја го познав синот на Рамис Мерко, може да магистрирам периодот? Па тој мислам дека магистрир. Мислам дека и професор. Па и таму се, да. Таму, да, професор. Точно. Исто како и господинот Бојо Ахандревски, кој стана професор, кој дипломира на својот универзитет, сега веќе покоен. Се најдобро за починатите. Па и Фијат Сановски се дипломираше, мислам, на својот. Да, магистрираше. Баш би сакал како би изгледало тоа, да седи собственикот на универзитетот пред комисијата од професори, тие да го, да му речат, не положивте вие. Па не може да биде. Тој ги финансира. Епа, зарем не е тоа класичен конфликт на интерес? Па, непотизам и конфликт на интерес. Тоа се случва само како... Тоа е исто како што ја да им кажам на новинарите во Лидер ФМ, како нивни предпоставен, а испитајте дали сум ја чесен. Любцо. И што ќе кажеш? Не си чесен, нема да добијат плата. Прво... Исто е и со господинот Фијат Сановски. Любцо, прво една работа. Што мислите вие? Ние сме нормална држава? Дали сме... Па, во една ваква држава... Не знам, пробуваме да бидеме, веројатно. Не сме. И затоа треба да се престроиме и внатрешно да делуваме и да работиме бидејќи за сето ова што ја го зборувам. И ова книга што ја имате вие, Трудежна система, ги има сите... Една мала промоција на книгата на господинот Ѓорги Илиевски, Трулеж на системот. Каде може да се набави оваа книга, господин Илиевски? Па, таа ја давам бесплатно на секој. Амбасадорите и имаат, сите амбасадори имаат оваа книга. Посебно мојот пријател Тимоније, кој што беше, новиот исто така овај амбасадор, германскиот амбасадор, новиот овај амбасадор на Европска унија, холандскиот, сите ги имаат. Ама ти не може да сменат ништо, оваа книга треба Заев да ја прочита. Не. И па и тука го имам и Заев исто така, ама што да прочита? Треба да прочита неговите советници. А вие знаете кои се министри за образование? Се само оние што не знаат образование. За жал. Ке научат. Може би низ процесот на министерување тие ке научат. И друго нешто, сакам да го... Синоќе она што го видов. За Македонско-Бугарската комисија. Вчера е донесена одлука од страна на Заев, на владата, на Османи, да се промени лицето Александар Литовски од таа комисија, да се промени, затоа што господинот Александар Литовски бил критичен во изјавите кон постапките на владата. Значи, не се сложува со историските, образовните прашања, како и идентитетските прашања кои што сакаат да се решат. Колку што знам, господинот Литовски е, како да кажам, лево ориентиран. Да, член на СДСМ, не е тоа битно. Не е битно. Го поставуваат, на негово место го поставуваат и Самедин Азизи од Институтот за национална историја, да не се свати погрешно дека имам нешто против тоа што е албанец. Ја имам нешто против. Не, не може друго. Албанец да преговара за македонските друго. Национални тоа позиции. Тоа е исто како јас да седнам у историска комисија помеѓу Албанија и Србија и да преговарам чифе таму не можете, таму немате Скендербе. Шанса, таму немате тоа. Ова се наше национално прашање, ние ќе се преговараме. Немам ништо против албанците, тие се рамноправни граѓани на Република Македонија, но за вакви работи... Лупчо, морам да ве коригирам. Кастриоти добро? Не бил муслиман, тој исламизиран. Да. Така да, за кастриоти можеме да разговараме. А, неговата мајка се нарекувала Војсава, така, како Војсав Шеше. Можеме да дуваме. Али нема никако, да не навлегуваме во други теми. Не, прашањето е друго. Османи тоа го сакал. Османи тоа го сакал. Тој самиот изјавува дека ќе има еден
Албанец. И сега го вадат овај. А власт имаме ли у комисијата? Не, па и тој треба да биде. Па властите се најлојални граѓани на нашата земја, ја мислам дека треба тие да ја преземат оваа комисија. От тука заклучувате дека политиката влегува и во таа комисија за да делува. Царовска ништо не е друго. Таа е потрчка на Здаев, кој што трча политички ова да го издействува. Но, едно да ви кажам, ќе забави, но нема да се заборави. Еден ден овие кривично ќе одговарат за рушење на системот на државата. Ако воопшто постои некога систем, затоа што трулежот за кој вие говорите, многу е веројатно дека може и да го изеде самиот систем. Да, но ја мислам дека ќе дојдат млади и други сили кои што се борат за она што јас и вие се залагам, па и други како нас. Ќе дојдат со купени дипломи, затоа што образованието е клучен фактор, а нас образованието ни е катастрофа и не може да се изродат тие млади луѓе од вакво образование. Знаете што, доста млади си одат од кај нас, но патриотизмот сепак не умира. Да. Не умира. Патриотизмот, така да и тие ќе се вратат, ако што имаме доста што се враќаат, и да знаете дека јас ја гледам перспективата на младите. Јас гледам перспективата на младите да ја водат оваа држава. Со искоренување на овај гнилеш, трулеш, како што се овие сега во владата на Република Македонија. Господине Илиевски, тука негде завршуваме. За 5 минути колегата Иван Лазаров го подготвува првото информативно издание на вестите на Лидер FM 107.4. Ви благодарам на вашето гостување, ви благодарам за поддршката за Дон Кихотската борба, која на ваков или онаков начин ја водам и јас. И да се надеваме дека еве вака и во пензионерските денови ќе продолжите со својот идеал, да, и ќе продолжите да ги објавувате трулежите на системот во Македонија. Така. Јас ви благодарам, господин Лупчо, што ми овозможите да бидам на оваа емисија лидер. Морам да ви кажам дека вие сте еден човек кој што промотор на прогресивното и камо да даде Господ да има доста како вас. Многу мајки ќе ги боли главите доколку не, има не, доста како мене. Не. За... по-добро така него полтронство, затоа што едно треба се спати во животот. Останува што сте оставиле. Што сте оставиле? Не е парата, туку што сте оставиле за Македонија. Македонија ви дала вас, што вие давате? Еве овие што дава на Македонија. Да не нема идентитетски, да не нема историјата, да не постоиме како нација, дека сме биле вештачка творевина на некои си и така натак. Не можам што друго да ви кажам, освен ви благодарам многу на убавите зборови, ќе продолжиме затоа што и не знаеме да размислуваме поинаку ние овде во Радио Лидер. Вие, почитувани слушатели, останете со нашата програма и нормално, читајте lider.com.mk.